Под наслов «Европа не не разбира», 30-тина бугарски историчари, научници, универзитетски професори, јавни личности, со заедничко писмо до јавноста се изјаснија против меморандумот што Софија го испрати до земјите членки на Европската Унија, а во кој се негира македонската нација и јазик. Подписниците на заедничкото писмо велат дека Бугарија демонстрира застарени сваќања и изнесува неодржливи и наивни тврдења против Северна Македонија. Не гледаме како Европа може да ги разбере тезите на некои институционално влијателни бугарски научници кои не зборуваат на јазик, ниту на модерна историографија, ниту на современите хуманистички и обштествени науки. Меморандумот не ги одразува принципите и вредностите врз кои е изградена Европската Унија. Бугарските интелектуалци алудираат на ставот на бугарскиот член на историската комисија Иван Илчев, кој се пожали дека Европа нема разбирање за меморандумот на Софија. Бугарските интелектуалци додаваат: не веруваме дека процесот на формирање на македонската нација со сите нејзини специфики фундаментално се разликува од начинот на формирање на другите нации, ниту пак сметаме дека може да се сведе на формулата во меморандумот за етнички и јазичен инженеринг. Се спротивставуваме и на представувањето на македонската нација како плод на југословенска пропаганда. Премиерот Заев денеска вели дека не очекува блокада од Бугарија за почеток на преговори за земјава. Бугарија е европска земја и верувам дека во самите разговори, во самите документи е заради нивните напори, амбиции и оправдани желби да се најде заедничкото решение на заедничкото чествување на Гоце Делчев. Мултидисциплинарната комисија меѓу двете земји инаку ќе се состане во Скопје на 15 и 16 октомври, кога меѓу останатото високо на агендата ќе биде и прашањето за Гоце Делчев.